По повод 60 годишнината од филмскиот серијал за Џеймс Бонд, Land Rover подготви специјална рели изведба на Defender. Со неа на неколку настани ќе учествува трикратниот британски рели шампион Марк Хигинс, кој како каскадер зад управувачот на возилата на Land Rover се појавува во четири филма за тајниот агент. Натпреварувачкото возило е направено на основа на Defender 90, задвижуван со P300 Ingenium дволитарски погонски агрегат. Тој во својата сериска изведба располага со 300 коњски сили и осумстепен менувач. За рели предизвиците е опремен со унапредено ладење на моторот и трансмисијата, спортски издувен систем и сетеренски пневматици. Ослонувањето е засилено, а во каросеријата е вграден заштитен кафез. Целосната слика ја надополнува и специјалниот дизајн.